Екипите на работната единица Водовод и канализација на јавното претпријатие Истар од денес ги започнаа активностите за изградба на фекална канализација кај викенд куќичките во Сујтлакот. Инвестицијата чини над 20.000 евра, а средствата се обезбедени во комбинација од граѓаните, јавното претпријатие Истар и локалната самоуправа. Како што ветивме на граѓаните овде во населбата Сутлак, одржани повеќе состаноци, направени повеќе анализи, направени договори за како да се плаќа и динамика на плаќање од граѓаните, започнавме со изведба на фекалната канализација. Значи, главната линија чини некаде 23.000 евра, од кои 12.000 евра ќе дадат граѓаните овде што се на самата улица, тоа ќе биде сето на рати направено, возможно да го платат, а додека другите средства се инвестирани од општината, градоначалникот на општина Штип и јавното претпријатие Исар, заедно, а исто така после има дополнителни средства од 1 милион денари кои што ги дава градоначалникот, дополнителни средства од 500.000 денари кои што ги дава јавното претпријатие Исар, а останатите пари ќе треба да ги дадат другите граѓани за да се заврши целата канализација комплетно во овој дел во градот. Во Сујтлакот јавното претпријатие Исар ќе изгради фекална канализација над 1000 метри, а ќе бидат обезбедени 80 викенд куќички. Ќе работиме двосменски, значи и сабота ќе се работи, ќе гледаме што во најможен брз рок да се реализира оваа изведба, каде што ќе опфанат околу 80 викендици, вкупно должина од околу 1050 метра, со профил ФИ 250 дел од трасата, другиот дел ќе биде ФИ 315, во зависност од теренот. Напоредно со интензивните активности за изградба на фекална канализација во Сујтлакот, екипите на Водовод и канализација на јавното претпријатие Исар ќе работат и во Караорман.